Паленија на мускули? Не, не, премореност, истоштеност, значи изгладување. Самиот организам некош не може некој работа да ја поднесе. Треба да си многу, многу психички спремен се тоа да го надменеш. И синот ми вика, ајде бе, тато, издржи, имаш уште 20 дена. И како крилја да ми даде и продолжи понатаму. Ја имате постојано поддршката од семејството? Поколу за мојата исхрана, значи таа е специфична исхрана и секој дневно е задолжена мојата сопруга, која што точно знае колку јадам, количина, значи се си е сомерење. Таа ми приготвува све. Мојата фамилија, моите деца се нонстоп со мене, мајка ми, сестра ми, значи максимална поддршка од нив. На почетокот ете кога започнавте да се занимавате со овој спорт, добивавте некаков отпор од родителите, па потоа ете и од сегашната жена секако. Да, од почеток да, имав со мајка ми и татко и мало недоразбирање околу исхраната, веќе почнавме многу да јадам, повеќе од колку што јадев пред тоа. И тие некои нивни храни варат, лечи едно друго, тие не ги јадам воопшто, значи барам 10 јајца, па најнаниф чудно беше како да 10 јајца, месо. Но потоа кога донесов првиот медал дома, значи 97 во јуниор, и од тогаш се смени, тргна се во нагорна линија, ме разбира тоа што го правам и подржава максимално. Од каде на Тоше Зафиров, од Негутино, му произлезе целокупната оваа идеја да започне да се занимава со бодибилдинг? Па, случајно ми дојде мојот кумашин на гости и ми донесе една книга од Петар Челик. И кога видов како изгледа човекот, ме фасцинира едноставно. И пробав под најпрвен дома со некои импровизирани шипки и такви работи. Потоа, кај Паково Неготино во едно симпатично клубче тогаш, се запишав. И кога почнам да вежбам, како вежбаш, како се изградуваш мускул по мускул, се повеќе и повеќе желба добиваш за тоа. И така за една година се спремив за тоа јуниорско такмичење, земав прво место и од тогаш се роди таа љубов за такмичарски бодибилдинг. Да, Петар Челик го знаат, особено по старата генерација. Многу награди во текот на овие 17 години. Може малку соред да започнеме? Па најпрво за Петар Челик. Петар Челик, како што Арнолд Шварценегер е икона на светскиот бодибилдинг, така Петар Челик е икона на бивши југословенскиот или цел балкански бодибилдинг. Што е човек кој што прв ги направи тие бодибилдинг списанија, тие протеини. И морам да кажам дека тој има 64 години и сега нова такмичење кај што бев јас и тој беше и го зема првото место во категорија над 60 години тие такмичари. Значи има такмичари над 60 години. Тој изгледа фантастично, значи морам тоа да го кажам. Исто така комуницирате сега? Да, исто така многу ми помогна за такмичењето во Сапри. И денес ќе имаме добра комуникација, обично преку Facebook или на такмичење кога се сретнуваме. Што е она што успеавте од него да го исцрпите како искуство? Па многу тоа. Видов дека тој води многу поздрав начин на живот од многу останати билдери што ги знам и најверојатно тоа е успехот тој што 64 години изгледа така. И се уште здрав и вежба како ние што вежбаме на 30 години, например, а тој има 64 години. Може малку сега соред да започнеме со наградите? Па 97 освоив прв пат јуниорски првак во Струга. Потоа 2003 бев апсолутен шампион во Македонија, прв во тешка и тога се организираше отворено гран-при такмичење, кој што го зема в третото место, оставиќи ги за себе шампионот на Србија и Црна Гора, на Косово тогаш и ред други. 2008 година исто така бев шампион во тешка, шампион во апсолутна. И тогаш прв пат, еден од поголемите успеси мој беше трет на светското во Рим. 2010 освоив во Сапри, Италија, трет на Мистер Универзум и второ на Европско и оваа година второ на Српско во Словенија, што е највисок пласман на себе. Кога си на се, ќе ги сумирате резултатите, успесите и така натаму, за нешто до сега вие криво или вие мака што не успеавте да го направите или се е под конец? Е, секоја една работа треба да работи со љубов. Така, јас се наоѓам во ова што го работам и го работам со љубов. Го сакам тоа што го работам и затоа бодибилдингот е многу тежок како спорт. Треба многу работи да се одрекнеш. Треба психички да си многу, многу спремен за да го постигнеш тоа што сум го постигнал. Јас така да со гордост го работам тоа и со љубов и не се кајам за ниједна ден изгубена во бодибилдинг. Од кои работи се откажавте и може биете вашата генерација, другарите во тоа време, па и верувам дека сега уште контактирате, меѓутоа, ете, они го правеа, вие
не можевте да го правите? Па најчесто е тоа тие ночни излегови, меѓу се знае што во 7 часот треба да станеме и да имаме тренинг, значи ние мораме да бидеме свежи, значи тие ночни излегувања, пиење на алкохол и тие ред други работи што се тоа се е трнато на страна, значи максимална посветеност на спортот. Сега има месеци кога работиме за таа мускулна маса и кога имаме дозвола, така да се каже, дека може да јадем, дека може малко да излеземе, пошетаме. Така, наоѓаме време и за пријатели и другари, не сме да запоставите. Тоа е пред се другарство, пријателство, тоа е богатство на еден човек кој што го има. Патувањата над преварите надвор од Македонија на светско и европско ниво, повеќе с присуството тамо, седењето да се дојде денот кога треба да се излезе на надпреварот, повеќе е исцрпување или задоволство? Проблеми од дома имате или си ја носите сопругата заедно со вас? Не, бодигардот си го носиме со нас, мора да видиме заштитени максимално. Бодигардот е секаде. Да. Значи, сега ново такмичење во Словенија за прв пат, значи, бодибилдинг на Федерацијата на Македонија организираше организиран превоз за сите такмичари, значи, комплетно беше снабдена со спортска опрема, бевме од платени таму котизации и ред други работи. Бевме добро навистина организирани и беше чест пред наша публика. Ние во Словенија имавме околу 20 луѓе од тука што отидовме. Имавме многу наши печалбари таму кои што работат во Словенија и буквално пола сала беше со македонски знамења таму. И тоа е гордост. Кога гледаш во друга држава, толку наши луѓе кои што е бодрат и кои што навиват за тебе. И може би неочекувано која ќе се погледне на таква публика која што дава стимул повеќе и енергија навистина. Успехот е многу публиско. Па публиката е таа што те занесе во сето тоа. Така, потомците го влечат вашиот ген? Па черкичката се уште е мала, почнува со игроорни, па сака балет, па сака модерен танц, нешто, секој ден различно. Значи мала е се уште, 6 години има, додека синот сериозно се занимава со баш со сериозна музика, со клавер и хармоника, така што мислам дека ќе тргнем по тие музички патишта дека нема да ги следи моите стапки, но здрави ќе видиме. Ја максимално го поддржувам во тоа што сака да го работи и тој черки, значи не сакам да им давам правец јас тоа што го работам, не мора тоа да го работам. Тоа што го сака тие тоа си го работат. Така јас тоа што го сакам си го работам. И тоа е добро за еден вистински родител. Животот ве пренел, односно ве носел низ премрежјата од Неготино во Скопје уште како момче да градите кариера, професионално да се занимавате со спорт, но и да менувате професии. Од платен војник, обезбедување на лица во државниот врв при Министерството за внатрешни работи, за на крајот се да оставите и да му се посветите малку повеќе професионално на билдингот. Подобро се екзистира кога приватно се занимавате со билдингот, те имате и ваш клуб, каде што љубителите на овој спорт може да се занимаваат, или пак повеќе се заработуваше кога работевте како обезбедување на дел од државниот врв и че како членовите на Министерството за внатрешни работи? Јас како често на шалах знам да кажам, на печалба во Скопје сум. Неготино е мал град, значи, и мал просперитет имаме, посебно за овие спортови. Дојдов во Скопје тука, почнав екзистенција за живот, борба за живот, нормално. Со мојата фамилија дојдовме тука, тогаш беше само син што родено. Почнав како воена полиција, потоа се прешла во МОВР-а. При тоа паралелно се такмичев и си вежбав, не прикинав никогаш. Но едноставно не се пронаоѓав во сето тоа, значи премногу го сакам овој спорт и сакам да продолжам да го работам тоа, значи и со други млади луѓе, значи место добијат полици и наред други работи, да се посветат исто така на спортот, бидејќи ова е еден вид култура и начин на живот. За крај, совет до оние кои што сакаат да се занимаваат со бодибилдинг? Не мора да е бодибилдинг, може да е кој да е било спорт. Важно, колку ќе му дадиме на нашето тело, толку ќе ни врати. Па така да мора да се посветиме самите на себе. Ви благодарам. Ми беше навистина задоволство да поразговарам исто со... Исто и вас, фала на поканата. Со вице шампионот во светот, во тешка категорија, Тоше Зафиров. Ви благодарам и на вас.